Затворање на Охридскиот рамковен договор, реална потреба или политичка сделка, сеедно. Законот за употреба на јазиците полека, но сигурно гази по зацртаниот пат. Залудно е што опозицијата и председателот го демнат од секој свиок, невидливи се по патните уставни пречки и хоризонталната и вертикална сигнализација која ја постави делот стручната и обична јавност. Законот ќе стигне до целта, по секоја цена. На трето читање пред парламентарното мнозинство ќе се најде во предвидениот период. Најрано на седницата планирана за 29 јануари, прогнозираат добро упатените, секако пред крајниот рок кој истекува на 9 февруари. По ветото на председателот Ѓорге Иванов, овој пат законот ќе оди директно на пленарна седница. Без комисиска расправа, а амандмани ќе може да се поднесуваат само на членовите на кои укажува шефот на државата. Иванов имаше 21 забелешка на 19 од вкупно 25 члена, образложени на 14 страници. Од друга страна, за ДУИ законското решение е одлично. Од СДСМ најавија дека ќе ги разгледуваат забелешките, а ВМРО-ДПМН најверојатно и натаму ќе бойкотира. Доколку овој пат за законот се изјаснат најмалку 61 пратеник и мнозинството од помалите заедници, Иванов ќе биде должен да го подпише указот. Во меѓувреме, додека председателот ги чека од ДУИ најавените казни, дел од медиумите по старата добра пракса тргнаа во кампања на негово оцрнување, зашто своите услуги повторно широкоградо ги понудија. За другите актуелни теми и на кутивките, професори, новинари, подзаборавени политичари и аналитичари. Веројатно не им е по волја и кога го слушаат францускиот амбасадор Кристиан Тимоније, кој беше искрен и призна дека не го разбрал законот, поради што истиот нуди простор за доработка. Иако беше најавено, не се знае дали законското решение ќе стигне и до Венецијанската комисија. Како и да е, ќе мора да мине преку Уставниот суд. Да подсетиме, со неподпишувањето на указот, председателот Иванов предупреди дека со овој закон се воведува многу скап паралелизам во сите органи на државната власт, што води кон нивна целосна блокада и нефункционалност. И оти во такви услови, постои опасност да се отвори прашањето за уставно редефинирање и загрозување на унитарноста, суверенитетот и територијалниот интегритет на Република Македонија.